Веќе комуницирам со мојата дневна Луси. Видиш ти интересно? Никога и научар ги ставила. Да, дека дали сакаш да ги слушнеш денешните вести? Јас велам sure, односно секако, и ми дава да речеме вади информации и ве сега имаме интеракција, сакам ја значи, ја веднаш ќе си на апликацијата да знаеш. Еве вака. Не знам колку ќе може да се види, да. Да речеме еве Луси. Да, еве са вели. Ова е веројатно некој од оние наслови кои што денеска се во фокус и внимание, да речеме, ако не ви интересира, стискате something else, односно нешто друго. Ако ви е тоа доволно, стискате и наф и така натаму, ја инсталира веќе? Не ја инсталирав, ќе инсталирам сега во сред муавет да не го правам тоа. Ама не знам веќе во посебна љубов и релација и врска. Подосно секако кога ќе го направам тоа. Инаку Let's се вика апликацијата и атрактивно решение бидејќи со помош на вештачка интелигенција го адресира проблемот на продуктивност. Основачите на Let's се Нино Карас и Марти Анчевски, двајца млади предприемачи со инженерско искуство кои што работат на развој на собствен бизнис и градење на тим од 2011 година. Добре ни дојдовте во утринска на Тилма. Пред се честитки за апликацијата и за иновативноста, би рекла што ви текнало да направите нешто вакво. Фала ви на поканата. Во секое време. Ова е интересно бидејќи многу често сте застапени сега по социјалните мрежи, луѓето веќе користат Луси како своја дневна навика. Чисто да споменеме што е Let's и каква перспектива нуди за младите, па и за повозрастните, зашто да не? За кого е намената за други зборови апликации? И за што, впрочем? Намената е за сите млади зафатени луѓе, бидејќи осетивме дека навистина е напорно да бидеш продуктивен, со многу обврски во ова денешно зафатено време, кажем. Си ти имаме многу обврски во текот на денот. Брзо е темпото. Да, многу е брзо темпото. И сега треба пребизи, да, треба користиме многу алатки кои што не треба да ги пишуваме работите, ама се е до навиката која ние имаме. И тоа може да биде, јас извинувам за гласот, не проблем, кој што оправдаме. Уживај. Се оправам, да, од синката, да. Тоа знае да биде наистина напорно искуство и да ви тежи оно во текот на делот, дали го внесов ова, не го внесов тоа и така натаму. Сега да направиме решение кое што ќе ви возможи да уживате во продуктивноста. Сега да направиме вештачки, да речеме, пријател кој е базиран на вештачка интелигенција, кој ќе се однесува спрема тебе пријателски, ќе ти прави муабет за различни теми во текот на денот и покрај тоа ќе те подпрашува што има направиш ти во текот на денот. За мислиш, што самено. Да, да, не знаеш што беше самено, да не заборавиш да внесеш нешто, а сепак на крај на ден да бидеш подсетен за се оно што ти е важно во текот на денот да го завршиш и тоа да биде на некој симлес начин во текот на... Дали се тоа информации кои што ги кажувате вие на Луси, па она ве подсетува во текот на... На денот или како функционира? Па, Луси има повеќе аспекти. Значи, не е само аспектот на продуктивност. Аспектот за продуктивност е, нели, вие треба да кажете што сакате да направите, па и таа дава некои предлози или и слично, се со цел вие да бидете попродуктивен на крајот на денот. А другата работа што ќе ве направи попродуктивен е тоа што ви дава одредени информации што ви се битни, како например времето од сабајле да знаете како да се облечете, дали ќе врне, дали не. Мене ми е неопходно, јас веќе ми едни минути. Да, веќе пред рано како што стануваме. Убаво кажа и Нино со оглед на брзото темпо на живење и се повеќе информации имаме во текот на денот. Мислам дека Луси е соодветен избор за. Па дури вести и дури она нешто што е многу користено, вицови кажува смешни видеа, гифови и така натаму. Насме кога ти е тешко во секој случај. Баш она, како што рече, да уживаш во продуктивноста, да уживаш во денот и едноставно да се пронајдеш како некој другар или другарка што е овде за тебе со цел да ти помогне во текот на денот. Сосема нов пристап кон она класична. За вакво нешто дефинитивно да, still haven't met Луси. Follow your heart, but take your brain with you. Always. Ова се дел од оние пораки кои што ги имате по вашата фан Facebook страна, ќе погледнете интересни фотографии. Сакав да прашам, секогаш има возбуда кога станува збор да дочекаме некоја нова веб апликација, кога разговаравме со Нино телефонски, вие ми велите дека сега сте толку во еден позитивен хаос дека сакате да промовирате оваа апликација не само тука, туку регионално и на светскиот пазар. Успевате ли полека во тоа? Да, Let's за сега промовирано локално. Се спремаме за глобалниот лонч. Се уште се припремите околу PR-от. Идејата беше да се стабилизира прво апликацијата на македонскиот пазар, веќе се работи за помал пазар, а потоа да се објави глобално. Едно од припремите тоа дека всушност од 4 декември, до крајот на лата, патуваме за Лондон. Прекрасно. Браво. На една од светски најпознаните конференции, која што се вика TechCrunch Disrupt. Таму се представуваме на сцената, имаме и свој штанд, така да
еден од, да речеме, првите чекори кон глобалното престојување. Држиме палци да се уствари тоа и да биде прифатено и па здравје Боже, нели да може да се користи тоа и во светски рамки. За вако нешто според мене треба стварно да се има кликер, треба да се има и па да, кликер идеја и треба да се има волја веројатно за да се направи тоа. Како се надополнувате, како воопшто дојдовте до моментот дека е, знаеш што ќе направиме и зошто баш вакво нешто да направиме? Зошто не игра на пример или зошто не знам? Па јас би рекол повеќе дека треба многу работа и упорност, значи за да се со цел тоа да се сработи. Со Нина веќе заедно работиме 6 години на најразлични работи. И со сите работи до сега што сме ги работеле, сме имале се поголем и поголем успех. Така да, се додека сме упорни, се додека работиме напорно, се додека градиме тим кој што е позади нас, кој што верува во тоа што го правиме, мислам дека успехот ќе следи. Сакам да дополнам само, значи, зашто не игра, зашто продуктивност, предпоставувам дека е проблем кој што ние го имаме, бидејќи сме презапајотни. Да, мора да пронајдете проблем за обезбедите решение. Продуктивноста ни е онака кор проблем на дневна база. Предпоставувам дека потекна некако од нас природно, дека ова е една, да речеме, проблематика која се уште не е решена на убав начин. И за тоа лец, а не... Ајде, онака најпросто пластично да им објасниме на гледачите како всушност да е симнат апликацијата и како да дојде. Предпоставам и на Android гаджетите, и на iOS, ако не се лажам, оперативниот систем може се... Јасно, само на Store, дали е Play Store или Apple Store, пишете лец, ќе ви скочи прво. И кимате нов вид, пријател, меѓутоа корист. Или како и да е. Може исто да видите нашиот лендинг пејдж lets.do. Таму има интересно видео како работи, како функционира тоа, опишано е се, за да можете, нели, луѓето се запознаат да видат. Сега Марко, ја отвори апликацијата, тоа што видов дека покрај Луси има уште еден фрајер со. Еве го Зек, може ли да го прикажеме Мите? Еве, ова е некој мислам дека Мит Зек, да, ќе може да се го. И па јас ќе си го најдам Зек, нека ми информираат и Луси. Може така. Еве го и Зек. Така што ќе имате прилика на вистина да си имате еден виртуелен ваш пријател кој што ќе ве подсетува, мене на вистина ми е тоа многу важно во текот на денот. Оно што е интересно дека ве чекавме во просторите на Тилма, многу се збореше за Нино и за Мартин. Прво да тоа што знаете дека еве ќе ми објасниме. Кој собственици на CodeWell, впрочем тоа е IT компанија која што создава мобилни апликации и сите тие апликации не се од на нашиот пазар, туку се успешни на светскиот пазар. Јас пред неколку години индиректно ве запознав или се запознав со вашата работа. Докаде е CodeWell и како планирате да се случи прогресија впрочем на сама оваа компанија? CodeWell независно функционира од Lets. Е компанија која што, како што кажа, работи за развој на развој мобилен софтвер, мобилни апликации за Android, iPhone и сите популярни оперативни системи за мобилно тржиштето, а сепак и веб апликации. Генерално клиентите ни се од надвор, како што напомена, работиме со светски ми клиенти како Sony Music, Holland Casino, најголемиот канадски оператор, телеком оператор ни се клиенти. Браво. Значи обезбедуваме мобилни апликации за светските познати брендови. Како е прифатено CodeWell надвор на светскиот пазар? Веќе со овие имиња и брендови кои што ги споменувате се гиганти во својата област. Препоставам дека не е најмногу. Постои ли на крајот на криштата, постои ли никаков фидбек од страна? А видете, фактот дека веќе не работиме на, мислам, немаме селс тим кој што работи на пронаоѓање на нови клиенти, дека сите континуирано капацитетот е пополнет ту напред со месеци од рефералси, од препораки, кажува дека клиентите се задоволни и препорачуваат CodeWell на. Дечки, искрено се радувам, се радувам заради тоа што да, затоа што сте иновативни, заради тоа што сте креатори, како не. Исклучително ни беше драго што бивте во утринска на Тилма. Посекуваме ова престој во Лондон, само да прашаме. Да ни се вратите со онака најдобар. Чекам овој пат од вас телефонски повик. Да. И може. На каков начин ќе се надгради само идејата на Lets? Ќе се дополнат други ликови, ќе ја надополните впрочем интеракцијата со овие виртуелни пријатели? Нови информации па, може би. Сега моментално собираме сите оние мислења што се од нашите юзери, зашто они ни се многу битни да знаеме кон што сакаме да се движи апликација. Или што недостасува, да речеме. Првата работа која што веќе начнавме, како што рече, е Зек, кој што малце ќе биде повеќе фокусиран на фитнес, отколку на продуктивите. Я Зек си го.
Да. И уште многу изненадувања следуваат за последните емисии. Ќе ве чекаме да звонете. Ајде вратете се од Лондон да се слушнаме, па ако има позитивни некои информации ќе ни го фотографи видеа да споделиме како помина се на. Вака, би сакала да пукне да направам со вас. Беше предизвикателно. Драго ни беше. Многу поголем успех на светскиот пазар секако да се слушате да бидете амбасадори впрочем за како IT компанија Codewell и Leci. Нека се слушне малку повеќе. Абсолютно. Хвала ви на убавите зборови. Благодарам уште еднаш на поканата и се гледаме на емисија. Нема на што се гледаме обавезно. Марчо, јас и ти овде ве пробуткавме цели 4 часа до овој момент, 12 часа и 1 минута. Се надевам дека уживавте во изборот на нашите теми, во изборот на гостите. Нас ни беше навистина прекрасно, мислам дека и се приметува тоа. Така е. Марија Танасовска, нашата колешка со 0M+, стартува за некоја минута на фреквенцијата на Телма. Цеце Гуце веќе утре од 8 часот, а јас и Елена веќе концепираме што ќе погледнете и во она нова среда за нас. Така.